кога се отвора театар, кога се има некаква представа, кога се издава книга, тоа е како да отвораш црква, да отвораш објект во кој што луѓето ќе доаѓаат и ќе се воодушевуваат на убавините кои некој, еден, двајца, пет мина, сто мина, ги направиле. Така се чувствувам во дадениот миг кога Гуле ми пиша, ми кажа дека конечно ќе издаде една книга која што е составена од раскази кои што далечната 2010 година, 10 години, значи, јас, затоа што сме другари, случајно почнав да ги читам на неговиот Facebook профил и го замолив дали може да ги прочитам, да ги интерпретирам на Радио Ревел, тогаш имав една емисија таму. Верувајте ми, и ова не го кажувам само заради тоа што Гуле ми е пријател и заради тоа што сум сега во ваква ситуација да го пофалам Александар Гулевски, туку едноставно заради тоа што тоа беше така. Верувајте ми, претежно во емисијата пуштав музика, и тоа пуштав музика од онаа светска класика, да речеме, дали Битлси, дали Ролинг Стоунси, дали Лед Цепелин, Дип Парпл и така натака, и така натака. Верувајте ми, одгласот на луѓето, на слушателите, кои што случајно се нашле на брановите на тогашното Радио Ревел, беше еднаков како и кога ќе ја слушна Stairway to Heaven. Сега, нормално, ќе ме разберете што сакам да кажам. Едноставно, расказите кои што јас ги читав не заради мене, туку заради начинот на кој што беа напишани, заради искреноста, заради љубовта, заради надежта која има во нив и поуката, ги натерале луѓето да ја слушаат целата емисија. Знаете како, многу ретко ние, сите ние, социјалните медиуми ги користиме за нешто убаво. Обично се користат за политика, потоа се користат за покажување на храната што сме ја изеле во текот на денот или деновите, и за разнорасни други будалаштини, истото тоа го правам и јас. Во случајот со Александар Гулевски, социјалниот медиум, во тоа време, ако се сеќавам, се викаше, неговиот псевдоним, името беше Црноризец Храбар, социјалниот медиум го користеше за да ги каже најдлабоките, најискрените, негови најневини мисли кои што ги имал во главата, преточени во оние раскази. Најтопло ви препорачувам, навистина, убеден сум дека голем број од вас ги имаат прочитано, меѓутоа оние што ги немаат прочитано. Верувајте ми, ќе уживате и нема да сакате само еднаш да ги прочитате. Ќе ги читате многу пати и ќе ве подсетат многу од тие раскази на некои работи кои што ги правите во животот, правилно или погрешно, независно, и ќе ви дадат ука некаква и поука што да правите понатаму. Александар, бескрајно ти благодарам што сум некако дел од ова твоја авантура и ајде пак да направиме нешто такво, да прочитаме. Поздрав. Здраво на сите. Благодарам на Рубенс за ова прекрасно интро. Добре дојдовте на промоцијата.
мал вовед во она што се всушност 40 Facebook приказни. Тоа е еден збир на најразлични раскази, од кои што 40 се на број фактички, меѓутоа некаде околу 70% од нив се авторски, а останатите се приказни архетипски, кои што припаѓаат на различни култури во светот, на различни народи, меѓутоа се прилагодени во зависност од расположението во кое што сум се наоѓал, кога сум ги преуредувал и читал. Морам да се заблагодарам во ова прилика и на луѓето кои што беа со мене и покрај мене, додека кои што ми дава подршка кога почнав да ги објавам приказните на мојот Facebook профил, кој што тогаш се викаше Црнорезец Храбар. Тоа се Славица Михилова, Бруно Пресилски, Анита Агата, Лидија Милчев, Наташа Боздич Манчевска, Валентина Петровиќ. Тука морам да се заблагодарам на мојот дизајнер на книгата, тоа е Кирил Гагачев, и на фирмата Ортограф, и на мојата лекторка Ванја Димитрова, која што го избруси до перфекција македонскиот јазик во приказните. Во духот на книгата нема да ви раскажувам други поединости, туку ќе ви раскажам уште една приказна, а тоа е всушност една случка која што ми се случи во Охрид на една изложба на ткаени килими. Беа изложени околу 40 ткаени килими, рачно изработени на разбој, и со фантастични македонски народни мотиви на нив. Но изложбата како изложба, ништо посебно, меѓутоа ме восхити она што го кажа на крајот една постара жена на изложбата, која што всушност беше ткајачка на килими и беше автор на неколку килими кои што беа изложени. Имено се качи на бината и пред сите присутни рече дека во секој килим кој што е изложен во просторијата има една или две намерни грешки. Испуштен е некој котелец, некоја шара е накриво направена. И ова мене ме восхити. Едноставно се изненадив зошто ова го кажува. И потоа објасни дека жените кои што ги ткаеле килимите намерно правеле такви грешки за да покажат дека се што изработува човекот не може да биде совршено и да биде конкуренција на совршениот. Од една страна тоа, од друга страна за да не го налутат совршениот. Така да намерно правеле грешки за да не му конкурираат на Бога. На вистина фантастичен еден пресврт на изложбата. Жената добија аплауз. И во духот на тој настан ќе ги промовираме и овие приказни. Имено приказните не се 40 на број, туку се 38. Ова што ви ја раскажав сега е 39-та, а 40-та ќе ви ја раскаже оној кој што е совршен. Уживајте во приказните.